Добро вечер. Состојбата со пожарите не се смирува, неколку жаришта не се сѐ уште под целосна контрола. 38 милиони евра е вкупната штета од пламените јазици кои ја зафатија Македонија за период од 4 месеци. Тања, од рано утринава припадници на Армијата на Република Македонија се активно вклучени во гаснење на пожарите во шумскиот појас. Голем шумски пожар веќе втор ден беснее и во општина Пехчево кај местноста Бајас Тепе. Спасавме голема катастрофа. Во еден здив на ветерот сѐ исчезнува. Шумата што некогаш пееше со птици, денес е само пепел и чад. Огнот не прашува, не бира, го проголтува сето живо. Земјата плаче, воздухот се гуши, а тишината што останува звучи погласно од секаков плач. Една искра и една невнимателна рака, и вековната убавина исчезнува за миг. Пожарите не горат само дрвја, тие палат надежи, иднини и го уништуваат домот што сите го делиме. Природата не заборава, но дали ние ќе се разбудиме пред да биде доцна? Замисли свет каде шумата повторно шепоти, каде децата учат од природата, а возрасните ја чуваат како нешто свето. Кога свеста ќе се запали, но не со оган, туку со љубов, сѐ станува можно. Една изречена порака е еден спасен животински дом. Едно срце кое одбива да фрли отпушок, така се создава промена. Преку грижа, учење и заедничка одговорност, природата може да расцути повторно. Нашата љубов кон земјата е најсилниот штит против огнот, бидејќи кога свеста ќе стане пламен, тогаш пожарите веќе немаат моќ.